Водената сага со посевите на делот овче полието треба да заврши до понеделник, до кога ќе бидат решени сите технички проблеми, но и пропусти поради кои вода немаше во атарите на неколку села, добиле ветување земјоделци. Обеќано ние дека вода ќе ни пуштат до недела дека ќе дојде кај нас и дека утекна следната недела ќе има водата за да можеме да намалиме. Што ако водата не стигне и во наредните денови? Па ние и на нив напоменаме дека ќе мораме да презимаме пади спаѓаме да протестираме и останува на тоа последното да тужим. Културите на овие полиња вода немаат повеќе од една недела и се во критична состојба која за земјоделците ќе резултира со огромни загуби.